Благодарам, председателе. Се чудам како денес не ми го зедовте правото на реплика, затоа што вчера ми го зедовте по ваша желба правото за збор. Имате реплика, не процедурално. Ве молам, обратите му се на Фади Зендели. Меѓутоа, вчера ми го зедовте Обратите му се на правото Фади за збор. Зендели и правото ви го зема Никола Мицевски со Чекав за завземање. збор, а вие ми го зедовте правото за збор. Јас тука сум дојдена за да зборувам и да ги бранам интересите на граѓаните. Меѓутоа, искрено, мене ништо не ме чуди, затоа што како сте избран за председател на Собранието на сила, со грајвање по две раце од еден пратеник, без записник, без деловник. Во која година се наоѓате, колешка, вие? 17 или 22 година? Не ме чуди зошто така работите. Ја ви обратите се нему таму. Зошто така работите? Со него имате реплика, не со мене. Мене не ме чуди ништо, како сте избран, така продолжувате да работите. Почитуван колега Зендели, ја споменавте енергетската криза и ќе ви објаснам некои работи во врска со тоа. Бруто домашното производство од термо и хидроцентралите во 11 и 12 месец 2021 година покрива 33,6 и 44,8% од вкупната потрошувачка на електрична енергија, додека историски месечниот просек изнесува 61%. Затоа имавме увоз на струја по многу висока цена. Инвестиции од страна на државата беа слаби и пред ковид кризата, а во последните години исклучително ниски. Нивото на бруто инвестиции во 2020 година биле исто како во 2015, додека 2021 како во 2018 година ништо не се инвестирало, тоа значи ништо и не се работело, не се копаше јаглен. Прашајте колку камиони дневно доаѓаат во рек Битола со увозен јаглен од Албанија или колку камиони мазут доаѓаат преку Струмица. Затоа имаме енергетска криза и на крај граѓаните на Република Македонија го платија криминалот на СДСМ што го направија во РЕК и МЕПСО и ЕЛЕМ со префрлање на 300 милиони евра за да се покрие загубата во тие фирми. Благодарам.